Зимска идила на скијачкиот центар Попова шапка. По синоќешните врнежи формирана е снежна покривка од 15-тина сантиметри. Од раководството на центарот велат дека не е доволна за да може да стартува и скијањето, но според метеоролозите се очекуваат и нови врнежи од снег. Ски центар Шара е покриен со снег, али секако не е доволен за да почне скијачката сезона. Ние вчера преку ноќ ги поминавме стазите за да можеме да го зачуваме снегот. Сепак очекуваме нови врнежи во наредните денови, за да можеме конечно да си ја почнеме сезоната. Би ни требало негде 30 до 4 сантима снег за да можеме безбедно да се скиеме во центар. Заинтересираноста на туристите е голема. Се очекува за време на новата сезона сите хотелски капацитети да бидат резервирани. Но Попова шапка беше преполна и за време на празничните денови. Да, секако дека имаше голем прилив на луѓе во Попова шапка пред Нова година и после новогодишните празници, пошто имавме сончеви денови во центарот и ние ги остајавме двете жичари, Черепашина и Шестоседата на располагање за да можат да ги прошетат или на панорамска прошетка да ги видат убавините на нашата планина. Инаку во оваа сезона Попова шапка ќе функционира како и досега, со благо покачување на ски билетите. А годинава треба да се реализираат и најавените инвестиции на италијанската компанија, систем за вештачки снег, нови ски стази, проширени хотелски капацитети и паркинг места.